Поскапувањето на струја не само што сериозно удри врз потрошувачите, туку со јануарските сметки предизвика шок ефект кај поединци, задолжувајќи ги да платат повеќекратно поголеми износи. На протестот на оризопроизводителите во Облешево, еден од земјоделците го користи присуството на медиумите да ја соопшти својата мака, токму поради петкратно повисока сметка за електрична енергија. Редовно си плаќам струја по 2000 динара месечно, толку и потрошувам. Последниот месец ми дојде сметка 8000, платив ја, а имам потрошено 2000 динара. Нема на кој да се обжалам, кај надлежната у Електродистрибуција Кочани отидов, а ние не сме читали, вика, кутура е пишано. Ако кутура е пишано, што не ми пишале илјадарка? Место две што плаќам. Него ми пишале 8000, 400% ми зголемена. Четири пати ми сметката зголемена за струја. Се чуди како ева на пресметале толков износ кога живее сам, не користи електричен шпорет и други поголеми потрошувачи. Реално трошам од 1500 до 2000 динара. Живеам сам, не се греам на струја, не користам електричен шпорет, бидејќи на дрво се греам. Стравува ако и понатаму продолжат да му пристигнуваат такви сметки, како ќе го преживува месецот, бидејќи егзистира со 15-тина илјади денари. Земјоделец сам јас. Земјоделец. Примам, имам 15.000 месец. Од тои 8000 за струја да платам. А не потрошено. Не знам како да го решам проблемот, немам начин. Нема на кој да се обжалиш. Најголемиот проблем е што нема на кого да се пожали и да бара правда. Во кочанското ЕВН го препраќале во Скопје, за што му треба да троши и време и пари, за да исправа туѓи грешки и неправилности.